Факте дека побелите заби го подобруваат вашиот изглед, дури може и да ви го подобрат вашиот животен стил, но белењето е комплицирано, може да трае со денови, а некои методи за избелување траат и со месеци и може да ги направат вашите заби чувствителни. Сега постои револуционерен нов систем кој инкорпорира светлосна технологија да ги избели вашите заби за само 10 минути. Се вика White Light. Ги избелува забите користејќи ја светлината. Светлосниот третман е најновата технологија која ја користат стоматолозите, но за тоа е потребно закажување и може да ве чини до 20.000 денари. Нашиот уникатен White Life систем може да го користите дома за само 10 минути и е толку лесен за употреба. Едноставно, вметнете ја преградата, додадете го светлото и вклучете го. Патентираниот светлосен систем, комбиниран со нашиот специјално формулиран гел, веднаш отстранува површински дамки и навлегува длабоко да ги отстрани врежаните дамки. Сега може да заборавите на дамките од кафе, чај, пушење, сок, црвено вино, кола. Па ако и вие сакате побели заби за само 10 минути, подигнете го вашиот White Light систем уште денес.